Штуваме гледачи, во интерес на студентите на Универзитетот Гоце Делчев, реализираме еден разговор кој што ќе биде од интерес за нив, бидејќи станува збор за олеснување за многу од трансакциите кои што тие ги прават и имаат обврски за финансиски трансакции. Сето тоа може да се олесни на многу начини. Еден од начините е користење на услугите на Paynet Македонија. Тоа е компанија која што на почетокот на ова календарска година потпиша договор со Универзитетот Гоце Делчев. Разговараме со господја Ива Николовска, која што е заменик директор на Paynet Македонија. Господја Николовска, да ги информираме слушателите на Универзитетското радио, на Универзитетската телевизија, зашто станува збор, каква е вашата компанија? Прво би сакала да ви се заблагодарам на поканата. Paynet е компанија која што за прв пат на македонскиот пазар нуди нов иновативен систем за брза наплата на сметки и услуги, кој што се состои од терминали, тоа се апарати и машини за брза наплата и апликација која што е достапна на мобилен телефон и на веб страна. Во заедничка соработка со УГД, од пред половина година на терминалите на Paynet студентите имаат можност да ги плаќаат своите обврски како финансиски надоместоци, партиципација, упис, забарка на семестар, пријавување на испити и други административни уплати. Исто така за студентите и општо за граѓаните на терминалите им се достапни и многу други услуги за кои што можат да вршат плаќање како сметки за струја, вода, парно, услуги за мобилна телефонија. И тоа се само дел од услугите од портфолиото на услуги кои што се достапни на терминалите на Paynet. Како што рековте, студентите можат заверка на семестар, уплата на партиципација, комплетно се она што им е потребно во текот на студирањето, како административни обврски, финансиските трансакции да ги вршат преку вашите терминали. Но конкретно на кој начин се одвива целиот процес и како терминалите се поврзани со електронскиот индекс кој што функционира на Универзитетот Гоце Делчев? Значи, вака, целиот процес на плаќање на една услуга или на доместок, дали тоа е партиципација, забарка на семестар или слично, кои услуги ги плаќаат студентите, се одвива можно е брзо, лесно и едноставно во само неколку чекори. Целиот процес е автоматизиран. И чекор во чекор го води плаќачот како да постапи во процесот на плаќање, што не остава простор за грешка. Потребно е студентот да одбере на екранот на допирна терминалот која услуга има намера да ја плати, го внесува бројот на индексот, вредноста која што сака да ја плати, внесува готовина и услугата е комплетно завршена, за што добива потврда од терминалот за успешно завршено плаќање. Paynet во соработка со УГД воспостави директна техничка конекција со електронскиот индекс, што подразбира дека информацијата во електронскиот индекс на студентот кој изврши плаќање на терминалите се евидентира во реално време. Односно, неколку секунди по завршеното плаќање на студентот му се достапни средствата на располагање во електронскиот индекс. Споредбено со плаќање во банка или пошта, студентот средствата во таков случај би ги добил 24 до 48 часа на својот електронски индекс. Да. Така да тоа значи тоа се предностите генерално од да, оние проблеми кога не легнале средствата, па не можат да запишат година, имавме такви проблеми, веројатно на ваков начин се олеснуваат. Да, со воспоставената техничка интерконекција со електронскиот индекс, средствата ги имаат во реално време, по неколку секунди од завршеното плаќање, така да сите такви можни пропусти се елиминирани. Така, студентите на Универзитетот Гоце Делчев не се лоцирани на едно место, имаме дисперзирани студии. Дали терминалите се достапни за сите студенти на Универзитетот Гоце Делчев? Има поставено терминали за брза наплата во наставниот центар во Штип и во наставниот центар во Скопје. На овие терминали студентите кои што се на Универзитетот Гоце Делчев можат да ги плаќаат своите финансиски обврски, како и другите услуги кои што се достапни на терминалите. Во секој случај треба да бидат запознати со локациите. Каде може да ги лоцираат терминалите за брза наплата на Paynet? Дали се локациски поврзани со местото на студирање или местото на живеење? Значи вака, освен на веќе спомнатите локации, како што веќе спомнав во наставниот центар во Штип и Скопје, имаме терминали на уште 32 локации кои што се претежно лоцирани во Скопје, меѓутоа имаме во Прилеп, Битола, Кичево, Тетово, Куманово и Штип. Мрежата на терминали е достапна на нашата веб страна paynet.mk, каде студентите можат повеќе да се информираат за локациите на терминалите, а воедно доколку некој терминал е лоциран блиску до местото на живеење, на движење на студентите, на истите тие терминали можат да извршат плаќање на услуги
услугите кои што ги плаќаат према Универзитетот Гоце Делчев Штип. Сите услуги се мрежени во еден единствен систем, така да на било кој од тие 35 локации каде што се поставени терминалите, може да извршат плаќање. Секако дека предно за секој корисник на услугите на одредена компанија е колку тој ќе плаќа, дали ќе плаќа помалку или не. Говорам за провизијата. На почетокот провизијата беше 1,92% од висината на трансакцијата преку Paynet, а во минатиот период се ја намалиле на 1%. На што се должи ваквиот тренд? Според информациите, тоа е една од најниските провизии кои што се плаќаат. Дали може да кажете што значи тоа во пракса, конкретно колку студентите ќе добијат на ваков начин? Paynet во сработка со УГД одлучи да изврши намалување на провизиите за користење на услугите за плаќање на терминалите од една единствена причина, да зголеми искористеноста на истите, да привлече што е можно повеќе корисници и да ги увери во едноставноста, брзината и безбедноста на услугата која што ја нуди Paynet преку терминалите. Студентите се бројуваат во сегментот на најпотенцијални корисници на нашите услуги и со овој исчекор веруваме дека ќе развиеме свеста кај студентите за користење на модерни финансиски производи. Исто така, морам да напоменам дека со намалување на провизијата за 0,9% моментално Paynet нуди најефтина услуга за финансиските уплати од страна на студентите. Така што доколку би се извршило плаќање за одредена услуга, како школарина или слично, во вредност, еве да кажем одреден пример, во вредност од 6.000 денари, со провизија од 1%, колку што е сегашната на терминалите, провизијата за студентот би изнесувала 60 денари. Доколку истото плаќање се процесира преку електронско банкарство со провизија која што моментално изнесува 1,6%, студентот би платил 96 денари. Значи, само од едно плаќање би заштитил 36 денари. Доколку тоа се земе кумулативно во текот на целата година за разни уплати кои што ги прават студентите, таа вредност неколкукратно би се зголемила на штета на студента, што значи дека преку нашиот систем се заштедуваат доста во текот. Тоа се предностите кои што веројатно ги нудите за да ги користат вашите услуги. Меѓутоа, нормално е во секој процес да имаме ситуација во кој што нешто нема да им биде јасно на корисниците. На кој начин се одвива процесот на подршка на корисниците? Каде можат корисниците, односно студентите, да се обратат во случај да имат проблеми при користењето на вашите терминали? За повеќе информации околу функционирањето на системот, услугите кои што се достапни, локациите на терминалите, провизиите и слично, заинтересираните корисници можат да се информираат на нашата веб страна paynet.mk. Доколку се соочат со потешкоти во процесот на плаќање, најдат на некаков проблем, можат слободно да се обратат на нашиот центар за корисничка поддршка кој што е достапен 24 часа во текот на денот за било какво прашање. Стоиме на располагање на корисниците во секое време. Рековме пред една година отприлика, на почетокот на оваа календарска година подпишан договорот помеѓу Универзитетот Гоце Делчев и Paynet. Какви се плановите во иднина? Во поглед на оваа соработка се разбира во интерес на што е подобра услуга за корисниците, односно студентите. Со УГД сме веќе во план за реализација на други проекти, други услуги кои што би биле достапни за студентите за плаќање на терминалите на Paynet од наредната година или при крајот на оваа година. Студентите би биле потенцијалните студенти, кандидатите кои што би сакале да се аплицираат за упис на Универзитетот Гоце Делчев, би имале можност да извршат плаќање преку терминалите. Тој модул во моментов не е достапен, меѓутоа работиме на тоа, што од наредната би биле и тие услуги достапни на терминалите, како и паралелно нашата мрежа на терминали планираме да ја зголемиме на повеќе локации да бидат достапни услугите на УГД, да воведеме и други комплементарни услуги на терминалите. Интересно е, кога се во прашање финансиски трансакции, најчесто граѓаните па и студентите сметат дека тоа е комплицирано. Дали Paynet нуди едноставност во самата процедура? Како вие лично го проценувате тоа како заменик директор во компанијата, веројатно и најзапознати со начинот на кој што се врши? Луѓето денес бараат едноставност. Што е можно поедноставно да ги завршат работите? Дали тоа е тоа што е предност исто така на Paynet? Да, точно. Тоа е една од предностите. Системот е многу едноставен, многу лесен, многу интуитивен за користење. На корисниците им се нуди можност да извршат било какво плаќање во само неколку чекори. Целиот процес ние го имаме толку многу направено да е едноставен, да ги води плаќачите од чекор во чекор по реализација на таа трансакција, не остава простор за грешки, така да веруваме дека во иднина ќе се
граѓаните, студентите и потенцијалните корисници ќе пробаат да го користат нашиот систем и ќе видат колку тоа е навистина едноставно и лесно и брзо. Ви благодарам, овие се корисни информации за нашите студенти и успешна соработка со универзитетот и Пейнет и уште повеќе улеснување во иднина за студентите. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам на вас, на поканата.